Здраво живо, поздрав од ресторан Аура Спа. Продолжуваме со серијал емисија за Куманово. Денес имаме новог интересантnog гостоговорника, стар кумановец, али ќе го откриемо малку покасно. Обичаено на почеток на емисију да ги поздравиме два наши подржувачи на емисију. Тоа е туристичка организација Златибор, која еве веќе подугачко време дава подршка на овој нашу емисију. И друг наш подржувач на емисију е професор Милета Мануеловиќ, негови чувени светски препарати кои лечиви најтешки болести на природен пут. Толку за овој уводен дел за наши спонзори. Postoji mesto gde se tradicija čuva. Ovde svi mirisi, ukusi i slike podsjećaju na davna vremena iz priča naših roditelja. To je mesto na kome se budućnost stvara pred našim očima, ne prestaje da niče i da se menja. Mesto koje ide u korak sa vremenom, dok priroda ostaje netaknuta, čuvajući one vrednosti koje ga čine posebnim. To je mesto gde telo i um postižu harmoniju, gde možete da se posvetite sebi i nađete unutrašnji mir. A svaki pedalj puta vodi do novih doživljaja i avantura. Ovde svako može da nađe svoj kutak, bez obzira da li je to urbana svakodnevica ili pogled na nepregledno zelenilo, šume, pašnjake i netaknutu prirodu koja zove na istraživanje. Ovo je mesto susreta generacija, gde se stare uspomene obnavljaju, a nove stvaraju. Na kojoj god da ste strani, uvek ćete biti na korak od onoga što vam treba. I još bliže onima koje volite, okupljeni u zajedničkim trenucima koji se pamte zauvek. Dobrodošli na mesto na kome se stvaraju nove uspomene. Dobrodošli na Zlatibor. Tradicija u srcu, budućnost u svakom koraku. Денеска наши ваш гост е познат кумановац Ацо Грговски, Грго, кој ga знае во град Куманово и надамо се дека ќе направиме одну интересантна емисија каде што он ќе збори за негов живот од роѓење па до дан денеска. Ацо, пред све здраво живо, како си? Здраво живо, одлично, супер. Еве да ми кажеш прво, имаш еден интересантен надимак Грго, од куде, како е дошло до тај надимак? Тоа е малку подугачка приказка. Дедо ми е дојден од Хрватско негде 26 година. И е бија у тој некој жандармери у тој време, како се ги пречали. Во Краљевина Југославија било, да. Па да, у Краљевина Југославија, дојден тој Куманово, испратен таму, тој е оточен се едно мало место, од Плитвички езера, кај ќе појш према Задар, Титово Коренице, од Титово Коренице 2 километра мисло дека е. И се презивљае Гргорич. Правилно презиме негово е тој. Меѓутоа се стекна време, после дојде в Бугари, дојде во вие, дојде во ние. И од тој Грго, тој е останало тој Грго, тој да и татка ми, чичовци, све намо е, уникат е било тој. Имало е, ој имаја некои 4 браќа, 5 и некои 3 сестре. Меѓутим, с негово доаѓање од денес, тој све се е разишло. Покушамо нешто да... До 53 година они се доваѓале. Док сам се ја родија. Добро. После, меѓутим, овие се више баталиле. Тој па се преземале, после тој Грговски, као големи македонци. Сега, ајде, на почеток и вас да ве прашам, куде сте ви родени, у кој дел на Куманово тачно? У Врта Бунар, Киров е так број 2. Тоест, да пуно гледачи не знаат да објаснимо куде е баш тој. Па тој од Джамију, кај ќе поедеш према Барам Шабани школу,
Добро. Тоа уличе поред оној зграду од 22 децембар, ако се сеќаш од десна страна војна зграда. Добро. Па ја мислам дека тој беше на миј татко точкар и на едно 30 метра од туја тој ширина било, тој е некој бунар имало од време турско јоште. Па тој е еден од најстари делови на Куманово. И тој се расва пут. Иде према уред, иде према школу и вамо иде на Киров е так, тај искачаше, горе имаше еден тишер скроз од болница што иде на кој пазар. Така е. Таа е улица. Добро. Мислам, од тој широко тој од... После Чешма беше тој. После бунар Чешма. Од тој сме негде, дали има 30 метра, 40. Колку деца сте били у фамилија? Ти, маја си, браќа, сестре? Еднога брата само. Добро. Да. Он куде е работа, брати, што е? Па у Јуктори се исто бија, вчерак беше тамо, па остана тамо, после беа као пожарникар у Киров е так. И ја мислам дека тамо и он заврши. Иначе од Чичо браќа, и маја сам троица, тога механичар што е бија, пошто јако да njega и занат почна да учи. С njega сам најше време од фамилија првеја, они се троица, тој најстар Чичо ми, Вое, он имаше две ќерки и сина, тој братовчет мој, многу помлад умре, а тој најмал еднога сина имал, се касно и женија, njegova прича е посебна прича. Он je bio Sivi dom, тој филмет по нима сниман тамо. Добро. Sivi dom и тамо се утепани многу. По други пут кад бегав. Татко ти марки, што се работа лекар? Татко ми работаја, види, по занат е бијат кондурџија. Меѓутоа, тој никад не е работаја благајник у режиски одбор. Тоа било некој мало предпријатие, градиле со некои куќа, зграде, нешто такви работи тој. А тој знаеш куде е било? Симерони се сеќаш куде беше? Да, Симерони. Па тој нели од десна страна имаше бараќе. Да. Тој кам дирекција, тоа е било. Не ја како сега клима и 300 чуда. Мајка ти што е работала? Мајка ми е работала у тргови пуно време. Во Ангростар, како било тоа време, како се викала, бе тој да... Да не е Агростар било или не? Не е Ангростар, текстил промет. Текстил промет. Пошто тој постои од поодамна. Тој е работала нама, куде е сак биоскоп напредак, тој куде што се фризери, тој тие што наплате, тој продавница е било тој. Одоздола. Тој е работала, па мислам, после се префрила у Чик тамо, тако да татко ми понастрада с ногу и остане инвалидско пензија. Ајде се кажи ни тој куде си роден на тој улицу, тачно, како дете памтиш пуно детали, кои се биле комшија први тоја? Први комшија су ни биле туја една баба Драга. Њоња моме се викаше сину, он беше у Херцег Нови, војна школа заврши. И тамо нормално дека се оцели тамо, нема работа дека он. Бродови едно друго, академија заврши тамо и остана. После имаше еден аце, овие беа у Сокаче кој нас, пошто тој слепо Сокаче било тој мало, до нас, до испод, тоше еден, у Искру заврши он, не знам, не сам го дам на видео, после с njega и на нафтовод работамо заедно. Тоше да не е биден с Бркови човек, Тодорче. Па не заби он куде Кошеви тој седи, кад се спушташ надоле од леву страна. Иначе брат му Јаце и он некој мајор или подполковник бидна. Добро. После нагоре имаше една дивна, тај немаше деца жена, едни пекари имаше, тој уствари у Житомела работеше татко му и тие добро кој ти работи. Тој таш види, многу људи, све с факултет искочише тие. Тој ми некои поединци такој, добро, мене ме поише повлече занат покрај Чичо ми. Знаеш, пошто он у војна работеше, Ѓоко. И ти викам, најше време с njega само, како некој Сега, миле. кој те прашам за малку за родители да објасниш, увек имало некој правило у фамилија или татко или мајка се биле некој бие построг. Некој
во емисија вика дека мајка била попуслива, татко бија построг или обратно. Кој тебе како е бие случај? Каде мене све на изненадење е било. Све зависило од мене. Построги, строги. Иде, мајка ми поише се прекриваше преко татка ми. Мене ми тој беше јасно, пошто ја на улицу израснане сам. Израснае у библиотека. Тако е да она, све тој што ќе направеше, испод мути ги воде, испод мути и на крај побај рипа. Разбираш? Спушти го топко, сака да кажеш. Па не го спушти, он још више се упали. Не, мајка вика спушти го топко. Да, она после као ке те брани. Као фина искача она после. Меѓутим, ја не сам Марија, тој никако да ти каже. Управа сам бија свој на своје. И ти каки тој таму како деца ќе се зарсимо, ќе се степаш едно друго, ќе му дојде на врата, не дај Боже да улегнеш. Срамота било тој. На врата ти дојде луѓи. Да се пожалив. Да се пожали, да. Тоа е такво било воспитање сега. Дали и тој претеризам било, не знам, ама мислам дека да. Не, мора боле тако да има ред и дисциплина, него што вика да биде стари да биде баш и бозуки. Не ваѓа да се претеруе. Не ваѓа, да. А иначе ја, тој знаеш кога сам го сватија дека тоа е многу поисправно. Кад настанава мој, ја од тие сви ситуации такви не сум ги со прст, не сум ни да е. Жена подземава тие папуче на ќерко, она док замана с папуче отиде у глава на другу страну. Абе вика мисло дали ме гром удари, море вика. Абе со тој не се воспитува деца, меѓутим и треба. И треба. Ми ги допуштимо малку поише, времења почнава да се менја, татино, мамино, што викаше Гидра, љуби ga мајка. Љуби ga мајка, да. И нема више натаму, ама девалвираш се сам. И падаш. Али интересантно, и учители су биле строги и професори. Ја Ѓоко ќе га памту и Десанко док сам жив. Нема милост, мора да се слуша. Они су биле како други родители. Тоа е било правилно. Повише од родители су биле. Јас се сеќам, не знам што беше работа, дали нешто не ќе да пишу и домашно ли. Доаѓам кам ти домашно немам. Боже, мајко, а жена. Ама она беше една сува, слаба, така. Шамар и ме фати за уво, по уво. Па ти дали веруваш дека едну неделја ме дзуило уво. И нема да напишеш. А кажи ми како деца, што сте највише играле туе и кои су ви активности биле? Па тие активности во тој време ми кога сме имале овие само може да санјав. Па ни на компјутер не може да видив. Прво сме израснаме у дом. Пожарна е била близко Домјана, да. Таму имало поваѓајки од игралиште, кошарка, па цел град беше таму више. Многу се играло фудбал туе. Мал фудбал, све се играло туе. Куглана имаше, билјар имаше, не еден имаше доле два и горе, имаше 2-4 стала имаше. Па после пинг-понг имаше, игранке. И дочек на Нову година имало Домјана? У две сале. И од туја, што е најбитно, базен, царо се пунеше од вадутај, у Бедиње. Ама тоа е било Грчова кој бре. Немаш куде. И пешки. Покрај реко ги си го правимо. Ако глад нема војни башче беа близко туја. А ми па со свој искуство биле, пошто у дом они војници беа. Па ја дога оженил комана на Филипоvić Војо од Зеленику. Она Јаворка што играше рукоме за Житомир. Јаворка, да. Е, па она што дојде таму е у Зеленику. Видува се ја? Не, ово сакаше да те прашам. У Домјана су играле многу официри и увек они су имале предност да игра фудбал и кошарка во однос на обични луѓе. Не мора да значи. Бе, таму се ми саживемо некако. Ја да ти кажам дома дека задњи 3-4 години не сам отиша на ручек. Таму они што едемо и ми, и ја. И тој бие легендарни, да го спомнемо, Дуле Томовиќ. Дуле главни бие. Он е бие алфа и омега за Домјана. Ама и биваше сега, бе. Бие авторитет голем. Авторитет. Па, задњи началника дојде Јук, Степан. Степан Јук.
Он прву прилику седи доле, ја не знам, Душко ме запознава, вика, ово е нови началник, ово е белградски мангуп, он со стозоца другари бија, југ. И му вика на Дулета, вика, слушај, јас сега то прв да учу, дек, што, како да се пона... И Солтир беше тамо, на Мику Вла, брат. И вика, то прво ја да учу понашање овде, што е, како е, Дуле, тебе ти е тој крв, брате. Твое све води ти како... И фактички Душко се водеше га цел дом. Да. И базен плюс. Ти пошто го памтиш Дуле тебе после толку време? По све, бре, по све. По све, нема пошто не га памт. Памте го едну прилику, за Нову годину, спомна го ти сега, продавав се 2 сали за Нову годину. Може да замислиш колку пара е било тоа. Ту имаш еден војник, еден норманикаш, вандана, запише го, Дуле се на камени и си одведав га дома. Ви мало е живот, бе. Смисол има е живот. Да, смисол има е. Природен живот е бија. И ја ништо, пошто ја имаше клучеви таму каде него канцелари, и ја викам ти да го заклучу канцелари. Кога гледам клучеви на касу. Отварам ја оној касу, пуна паре бе, брате. Заклучу касу, заклучу овој и се отиду дома. Ама на Бога Сабајле около 4 му текне. Клучеви ги нема нигде. Сак дали ги истресе по пут, не знае тамо какво е стање. Да. И ја негде 9 или 10 сат доваѓам тамо. Што да ти кажу? 16.000 зноја га избиле.
Ај кажи ми, Грго, кои сте биле другари од мало, од детство? С кои си највише иши од Домјана? Абе, тој беше Пидо, Куј, Милано, Неđер, што Пидо га Пиречанац, Да. фудбалер што беше, да. Па Куј, па тај Пиротска мала цела беше туја, од куде нас горе многу. Тричковиќи фамилија. Тричковиќи, да, и они. Ток Пиротска мала, тој се беа, као беа пирочанци. Нема везе, него видеа се на крај што испадна од Пиротско мало. Расе, оне на илјата курву, чик, у Монопол што беше. Да. Он беше туја, колку има још бе? Па да не зборимо за Митата Шугу, за Сандета Лишка, за... Тоест, тај кварт е туја. Да, да. Овамо у Пожарну, друга елита беше тамо. Они поише, тамо почнава они прво со Стил Одбејко. Па после ми преземамо тој у Јукторис. Ти у Домјана што си највише сакаја да играш у Домјана? Фудбал или кошар? Па да ти кажу право, фудбал ми се поише играше. И ја на Куглану повише идеш. Пошто тамо не можеше свак да иде. Аха. Тамо беа одредени људи. Пошто ми беамо многу млади, така што, колку се имаја, така, да се имаја ни 20 години. И сак малку тамо беше по приоритетно кој да улегне, кој да не улегне. У мене, ја не се имаја проблем, ти викам. И поише тој ме влечеше. И билјардо сем играе доста време. Кај ќе дојде певачи, гранки, ово, оно. Не може. Те прашам, дали ga памтиш тај историски меч што и денеска Кумановци ga зборив у Домјана бокс меч Куманово Пула? Пула? Да, Да, Куманово. како кроз моју се сеќам ја. Чекај тој Тоа е било голема трагедија. Куманово водило 9. Ама тој у салу беше унутра. И изгубило 11-9. Први пат Куманово е требало да улегне у прво југословенско лигу, али изгуби. Изгуби. Ја мислам дека е наместена работа. Како ми што не улегнамо со Содбејко у другу лигу, у Лешокот на тераше да играмо со Чедарикот Бодесва, Аха. па Стево Розовиќ војску доведува тој по крието и... Ама со Зор не бива ништо. Па и тако се и растори тај од века после тој. После се оделива тамо они као Куманово, ама не вредеше веќе. Сега во кој? Основна школа куде се учија Грго? У Крстен и Сирко. И забавиште сам учија, куде карши гимназију тој. Па и саке градинка тој. Еве ист лик на зграду. Дали може ти да ставиш си слободно наочаре? Ово е кад си бија у забавиште коле. Чека да те плава ми е била тамо. А не, ово е Марија Розовиќ бе. Добро. Учителка. Чека, ово е од забавиште Овојлија. Еве го Марија, взе чека бе куде е. Па еве га забавиште. Еве га бе Кипе, ја. Ово е на Кипета син на Слајчо, ба. Сега во кој? Тоа е еднога двојца го знам. Много е одамна тој бе. А некои другари дека памтиш? Чека да види ако памте некога. Еве. Еве га бе Златар бе. Пепи. Не бе Пепи, овие браќа што бе онај постар, како ми беше? Умреше ободица. Соколанска мала бе? Аха. О, како му беше име, море. Даце бе, мисле дека се викаш. Добро, други некои памтиш ли? Еве га Кипе тој. Еве сам ја овде на... Не знам више. Овој ме фаца доста позната му. Добро, идемо дале. Много време прошло бе. Ово е основна школа. Основна, тоа е Марија Розовиќ. Каква учителка е била Марија Розовиќ? Оф, перфект. Марија била перфект учителка. Тражила дисциплину. Не, абе, знаеше она с деца. Тоа е најбитна работа. Не ти е требало да тражи никој од тебе ништо, като он усмери учителка како учителка. А Марија беше педагог Не е бреда. она на Стево жена била. На Стево Розовиќа, да, па на Чеде, синот на покојни Чедета, Саша. на Сашета. Овај сега Снашкаву, каже го дефектолог што е Да, знам за кога. Џули... Чекај бе, како имеше? Кога да памтиш од овие дека некои другари? Да види. Чека да видиш се кој е тој. Мене се памту сигурно, ама треба да е тој Шонја, треба да е тој Блашко. Кој е Шонја? Драги Шонја ли? Па најмало што ги беше. Фудбалер? Да.
Па Мима треба да е туја, па Живка една имаш. И таа многу учеше. Мима Зиска збориш. Да, бе, с Мима сме 8 години, биле. Ево ше една слика, овој. И тоа е с Марија. Да. Па она уживаше од тие работи. Правеше и албуми и тако да викам ти, А после од пето оделение, кој ти бија класа? дивна. Еве го. Да, дивна, она што предаваше? Хемија. Она е, Може да знаеш ти кога да вие другари дека. па еве га Гулјо, Гулинац. Еве га Томе. Овој Томе беше инкасатор. Татко му учител беше. Куде не бе работеше куде му кажи га, седеше куде брза помош, тој е Карчи туја на улици. Добро. Ангел Шајци онај што работеше во Виктори Скелав. Добро. Ако се сеќаш, комшија се они, куќа до куќа. Туја. Овдека друго некој? Ово се ога Савали си виде Милојуб, оно монополе би електричар. Ама интересна работа е, девојки не ги знам. А други професори кои што ти биле еве? Професори, предаваја- Десанка ми е била математику, Ѓоко ми е бија музику, Ѓоко Симоновски. Ѓоко со стапне тепаше. Оној по физику Трајко, кој му на пол седеше горе, тој па со шеста не маваше. Физичко кој ти предаваја? Дајле. Дале, чувени. Да. Дајле, да. А и он беше... Он траеше исто, мислим, Абе, тражија тражише, многу. беш. Не знам, ја, тој кога ќе каже тражиле. Ама тој само по себе си идеше, бе. Вежбање мора да има. Ја не знам, сак не може да свату ја. Ја еве со сина ми докато учие, ја отидеш во школу, мене не ми личи бе на школу тој. Абе да не смее професор да ти каже ај ба. Још кога ќе се најде некој родител, па тие га професор за уво. Абе не за уво, бе, треба да му опнеш два шамара и да га тури. Марковиќ, знаеш што ни направи на нас? Професора, знаеш га Марковиќ? Марковиќ, чуја сам. По српски. И сега никако да му бегамо. Не ни се седи. И он, јао бре, каже што сте досадни ви. И, а изаđите напоље. И ми брза торбу, да го бришемо. И до врата доваѓamo, где ćete бре? Па нели напоље. А не напоље. Поза врата уќош и да гледаш одзад. И цел час стоиш, гледаш одзад. Да. Тако е да... Сак, што знам, се вика се сменило, ово се сменило, оној. Не, било Сега, е. сега викаме демократија, слобода. Каква демократија? Не смееш да га караш, Не ако го караш ќе ти викне прво бранитела, па ќе се жали овам, па ќе Па се и жали обвинителот онам. ќе ти викне. Па татко и мајка га штити дете, па ти си га караја моје дете, Да, па што да, си га да. караја. И фактички ти му кажа на професор учител се му вржени две руке. Ништо џабе, што ти не вреди професор? Исто како да га нема. Да. Па дете искача поголем професор, поголем папа од папу. И што ќе очекуваш ти од тој? Овој ли е демократија? Абе, ја ти викам ти едну неделю, уво ми е звонило ме на Десанко, а му други И пут не кај... смееш да се пожалиш, извини што те прекинав. Ако се пожалиш на родители ќе добиеш од татка Још још. ветер, сукајка ќе игра. Да. Меѓутоа сега овие модерни времења ги викав. Ово е све, брате, преко е провето. Кажи ми, Грго, памтиш ли некој детај од основна школа што ти остана осеќање овој? Што не можеш да го забравиш? Некоја случка? Посебно ништо не е имало, викам ти, тоа се функционирало така како што е функционирало и јас сум презадоволен од тој и ја се би овој демократија фрлија у реку и тој би се вратија назад ја Збориме за образование. за образование. Иначе сега ти немаш образование. Ти нели видиш какви кадри су искачале. Абе ти двојко да добиеш, така си треба да научиш бе. Што? На медицину се запишав 200, искочив 50. Сак 50 се запишав 250, искочив бе. Да. Еве го тај, да ги спомнам, има Живка, Силвана, онај на чеду бубњар што беше. Тоа се биле капацитети, бре, што ти е тебе. Так не се тражило ученик на годину, такви имало 50. Кој ти бија негови другари од школски дани од основна школа си највеќе? Си сме се, Звонко Сабраќаја, Шонја. Ама ние сме се делили ми така.
Кој со кога се најде, с тога иде. И увек имало традиција да се чека пред Нова година у школу. Да, Деца, обавезно. С учителку или учитела. О, па тој беше сензација, тој. Она Марија живеше за тој ден, човече. Да. Ја, пошто они седесва, викам те ми на Орта Бунар, а они, знаеш куде е с Марија седела пари пут? Седеше пред Орта Бунар. Онај што има шиптар што продава тие телефони што прави. Она е зграда, стар што беше. Тако е. Тој горе седесва. И близко е било туја, до нас. И она први пут е доаѓала и кај нас и на кафе и младо тој не е мало врско, бре. Средња школа запишуваш у Средња школа, така јас... звани тега Кајбовски центар. Кајбовски центар. Ја прво запишав да иду у техничко. Кад ми кажава колку се критериуми, што е, ја не отиде. Сеќам се онај Максов на овога Чичо, на градоначалника. Абе, дојди, вика, ке видиш техничко, машински тамо, што ми... Не може ја тој. Па од туја, дали да иду да иду у Јукторис. Отиде тамо. Што бе, тој Алкатраз бе. Оној маслинка каде не построеше и ове технички. Доле у стару гаражу. Брате, шишање е високо, а коса само што почињав. Ти се одувек се кај тренд имаш да Од увек, да. А то ме, пошто уметничко, нима не ги бранесва. И ја тамо некој 20 дана, не море ни 20, нема 15 дана и дена тој. Она киша врне, картонче, легнување, нема, брате, сакам неќо. И викам, Грго, бега од овој не е за тебе. Ако де Чичо ми работеа у гаражу, после 2 сат, 3 кај ќе дојде од работа. И ја отиду... Слика од Киро Бурнас. Ја отиду у Којнаре. Па мене ми е бија, Тане ми е бија класен. Ѓоко Велјковиќ, тој беше по праксу, па еше еден Ѓоко Станковиќ ги имаше машински елементи. Ама и тамо ми истераше една година. Кои се тоа дека школски другари некои Не знам, стварно не знам. Ова кој ги знам. Има еден од Нагоричано. Така беше, тој цела Македонија тој е. Од Градско имаше еден, Драган. Ти кој смер си бија? Механиче. Механиче. Иначе, добро и тамо било. Тамо и полагамо физкултуру двојце. Кој да скакло. Кулјаца скакло? Да, бе. Оставија на полагање? Абе, аз со скакла, со татка ми е бие многу близак, пошто татка ми е вежбаја физкултуру. А со легенда бија скакла, да. Да. И сак, ми не знам што му измислимо некој причу, некој полагајат каде njega физкултура, омо пуштија петла на игралиште и ове така мала да га фати. Спетлали и остави нас на полагање. И замисли тој време да се полага физичко. Секој незамисливо, не физичко, него ништо не се полага. Абе, ништо не се полага, какво физичко. Абе, сак главан предмет не полага, бе. Абе, само иде земе диплома, човеч. И што ти даде на скакла на полагање? Кој предмет? Па не бе, отидемо там на игралиште, сак треба да најде петла, да ти пушто, вика да идеш ти да га маеш петла. Ама тој се беше проформе, само чисто. Да. Да ни докаже, уствари да ни докаже. И ми го малко претерамо, тој не иде, тој ипак е професор. Онај Паневски, Владо ми е математику предаваја. Тоа за жал веќино се починати тие. Сега се починати тие. Они мои другари починаа со беа и тоа ме останамо јоште. Веќином тоа е одамна Пепи, било. овој Тофи умре. Нема, Свето е жив, Спирко е жив, Томе Белче е жив. Овие што ти деа по Канаду, вама тамо се изумреш. Све изумреш. Грго, како млад човек, ти си скачаја у Чарши у Куманово, наше корзе било препознатливо. Број 1 у Македонија, у Југославија. И кажи нешто за игранки кој десиш. Игранки највише су се држали у дом. Имаше у гимназију, у Соколано више да не зборимо. Тамо Глечери кад почнава, тоа е основа било за почеток. Да, Шој, Ќусем, Вучиќ, сви тие, ми беамо многу помлади тега.
И у тој време јављав се индекси, искачав силуете, искачав групе, корни група, што ја знам. Овие бева високо котирава. Зашто се расторива и како се расторива? Шуте, бубњар. И дан данас е, значи, све квалитет. Па шо док умре, све мерак да го слушаш. И на сви игранки у Куманово имало многу народ. Гужва. Абе, Доња сала у Домјана, нема, таа е мала била. Вајде, после горе се качише, извадише тие столици. И тој би намало. Надвор од Домјана, кога ти улазиш, од леву страну, до игралиште горе, почнаше надвор. Па не има народ кој да иде. Тамо после квадрати почнава да свие. Ривали се јавljаше. Че квадрати, кој свиреше у квадрати? Иво. Овој Живко поеше тамо, овој, кажи га, од општина. Живко Крстевски. Крстевски, да. Добро. Живко поеше. Сега бубњар Иво беше, знам добро. Не знам дали Шајтан почна да свири тамо бас гитара. И како се били игранки? Опуштували се од 8 навечер до 12. До 12. Абе, убавиња. Потаму јас се чуше, ја ти викам, Стана Ѓоко, Риско, тие што се знаеле стварно да игра рок-н-рол. Да. Абе, тој се направи круг. И овие остане у средину. И кажи га овој, и круг се направи. И тој се играле, што да ти кажеме како на филм. Чукање руки, оно. Кои се били у тој време, еве ти си бија по игранки, кои се били во кој фрајери у смисол на играње, да изигра танго? Еве ти кажу, најдобри за мене се биле Риско и Ѓоко Стана. Да. Тие двојица се биле незаменливи. Риско, кој беше Риско? Молер беше, Турчин беше он по... Амо градски човек и он бија. Господин, да. Па негова куќа е била, нели, кад рушивата ради тој улицу, каде барам Шабани школу, кад бутаа, туј му е била куќа, после до бараке горе отиде. И значи добар со сонога ерчета, Турчина исто, што се дружиле, па види, на игранки не су многу ишле вие. Се кажи ми, од куде ти се роди љубов за занат? Викаш, Чичо ти... Покрај Чичо ми. Он ти бие инспирација. Да. Што те влекло највеќе од занат да учиш? Прво ме он како личност влекја, пошто ти викам, тој најмал, први пути кога те доше у Куманово, се качи у Шами Севина од Джак. Застави заставу. Тој им требало срце да имаш. 72 година, каде дојде мисло ти тоа. Не, 82 бе, порано. Не, 72. 72 може да е било. И тој, пошто Джак луѓе, и на njega му летне звезда горе, а му след ќе бие однутро 20 симнале. И се разболеам после. И значи, викам ти, сиви дом е, снимам по njega. И još ни двојица од у Крушевец, тамо избегави на некој свадбу ги фатив. Први пут ги простреляли, по други пут. У Јупторис, кад се запослуваш, дали после војско или пред војско? После војско. Ја од војско отиде... Ја ќе покажемо слики, имаш ти овдека од војско. И ке те прашам да искористувам прилику. А ово е бил у црквата на Обугу сам бија туе. Еве, за жал ми овдека кој нас скоро 15 години не се служи војска. Абе не бива држава без тој бе. Да. Не бива без. Образложение е дека Што? едно, друго, трето, меѓутим не држи воду тој. Не. Џабе не вика војска е школа живот. Гледај ти што е, едно чета е. Жижиć, Црногорец ми бие водник туе. Измеша се народ. Приближи се едни с други. И плюс ред, дисциплина. Тој е обавезно. Капа ширино на капу. Толко. Ја има проблему со Ботицо като тебе. Ке ти кажу и тој после. Имало ли е кумановци с тебе кои се служили у Бела црква? Имало е Мирче, Хипи, ке бие, само друг вот е бие. Аха. Па ја мислу дека го има на слику туе и Живко, еден од наголичани. Еве да видим, ајде. Не, тој не. Помала слика треба да има. Ако не сум го... Па еве ги има кога смо се сликале тројца. Еве ти датум позади. Еве ти га Мирче, Живко и
И ја, тој Мирче Кипик. Јас се шишана на улу одма там. Па ќе ме казнесва, што тој време више не дозволува своја. И сега викав дека војска не треба овој, но меѓутоа у војска се етнуја радни навики. Види, Дали тој ти сматраш дека војни рок е обавезан за сваку државу, не само Ја за укратко ќе ти кажу за Белу црква и за Суботица. Што ми се мене десило и да видиш како ќе се дотераш во ред. Ја во Бел црква ти иде, што ти иде, таму обука натаму, тоа е 3 месеца положимо и доваѓа ми у посету. И ја мислам дека ми игра некој. Куде ја посету у Белу црква ќе имам, кој ќе би да е? Татко ми, мајка ми бева што бева и се отидева. Кога они вика, бидем поручник ти ја у посету. Борко. А он од Београд, пошто беше на дошколување таму. И он земја с авто, човек дојде. Ден пред да идемо ми преко мен. Ја за цело време таму тие блузак тај, овој доле кажи га панталоне, Така тој е. шајак, тој на руке сам се стесние. Идемо преко манду, у петак беше. Таму га најдеме Дова Зорана, таму еднога Денита га најде, Дине, он од моноповеда. Али ми, полиција одвоена горњу касано. Вика, вас ќе ве препратив горе, вика, сигурно. Тајде, неделју не преселива таму. Понеделник смотра. И скачаме на смотра. И мој водник тадан Цимеша Никола, од Карловац, вика, војниче изаѓе еден корак напред. И јас знам одма што е работа. Вика, тој да шиеш и да вратиш нас. И ја, добро, со облечење ги имам панталоне. У чизме, у кратки гаќи. И отиде у ходник. И сечено тој што ќе му право е. Доваѓа заставник, дава ми други. Заврши се тој. Подкасно, 3-та смена пожарни. У ходник. Мајка, му 1,5 заврши, ја тоа пожарство. Фарди оново дело преко ранац. Он у 2 сат дојде. Дојде у 2. И на мене ни 5, ни 6, вика, дај устани. Јао, каже, видео дело ни ја сложио. И чекаме толку живци. И ја мора да стану сак више непријатна работа, ти водник ти ипак. Стана, ја сложи тоа дело, само што сам се трема ја узбуна. Не си смеја да преговараш. И само да ти докажу, и мене ме тури у кампањолу. Куде овие пешки требале да идев таму негде, ја куде ќе ме носи, ќе мене бе. Ја ќе се возам с неја, кад ме фарливо едни гробишта. А овие треба да идем, јас сам некој диверзант, треба да ја фаќав. Абе, тој... И да видиш ти како се дотераш у ред. Ципеле, чизме, ама има да се огледаш на нима. Да и конац на капу, све. Абе, све у ширину на капу. Нема, друга мерка нема. И све си се тој после дотера кревет, па мене и сак ми е унавику. Јас сабале кај стану и у камион. Конац, кревет. Мора се намести. Да. А ти не можеш сак да ga стане, очи би да иде да измие. Кој ти е овој другар од војско? Тој ми е од Вужице. Имаш ли с неја Тој е контакт? десетар, немам. Имамо некој време, како би на овај криза, рата, оно изгуби се. Иначе десетар е бијате. Па може да потраиш на Фейсбук, може... Па може, ама више, ти ми остаремо, бе, мац. И ми остаремо више, бе. Еве, ово е исто. Да, тоа е исто. И сега те прашам, дали според тебе треба да има војни рок у Македонија? Треба да има. Види, ја вози команданта, пошто имаше подрење 74 маневар, Ѓорѓевиќ, он е бија капетан одена у касарну, и те ga покрај чичо ми, сега мене ме изнадева тамо, и он тражи ја да га вози лично, ја 7 дана доби наградно, меѓутоа ја награду не го прими, пошто водник не ми даде на мене диду ја, ставиме у стражару тамо, он ги влече чизме мои и он го прима награду. Тоа е, знаеш и што значи, тој може да имало 2-3 војника. Отиде, он да го земе награда. Да. Еве друго. Добро, тој е од сабраќајни вод. Ми сме биле едни на лево, едни на десно. И возиле сме тој, користиле сме тие бенефити. Еве исто. Да, и тоа е исто. Тамо. Ово е само зија. Овој кампањол. Ово е интересантна компањова. Абе, нема више тој.
Да, па со тоа сме и патрони. Били си Бело црква и Суботицу се брзо и пред тој? Како не бе Суботицу стално проваѓам, Бело црква беше вози едно 5-6 месеца Румунiju, преку Румунiju за Словачко и све, преку Белу црква се иде. И тој си свртија до Кацрам да видиш куде или? Не мој, мене ми овдека нагоре рипна, да ти кажа право. Саке Бела црква виднала, так беше, што да ти кажа, обично село. А сега лепота. Колку езера има сак, колку има одмаралишта, колку е сак, тој се на... Па ја кад се подсети тамо на тој касар на куде сак, нема ништо тамо. Амо као туристичко место е бинало. Да. И ова слика интересантна Грговој. А ова е слика, сега Томе, ево е Томе, та патер што ти кажуju, испод njega е Боби, ова е брат му на Томета Драган и ја вам. Овдек само ја и Драган сме живи, овие лево не. Ово е сликано од болницу кај ќе идеш према пазар. Добро. Па пред да завртиш да куде карпуш у куќу, Да, тоа се качето ја, да. не, пред да завртиш, Аха. едно 10 метра, една перална има сак туја. Знам. Пошто не испредадева тие куќе, tu нема више ништо. Те tu е сликано тој пред. Кажаме дека дружење е било многу убаво. Многу квалитетно. Ми ти покажемо некои слики од твои најблиски другари. Па немаме ги бени слики, ја поиш Ево, имам дека имаш још двојица. Тоа е Томе Нешковски, Радко овој сликар и ја. Томета не се го видеа таму, не. Па ту е, има не искачени ославо. Тако ја викам некад. И На оне кафе идете неката. на кафе, оне пут ми се јаѓа, бе вика, знаеш што размишлям ја? Што бе размишляш? Абе, од наши другари само ја и ти останамо. Абе, тој ли ти е зор, па сак викам. Ево овој на спомеку. Еве га Пуцка Трајче. Овдека га, njega имам. Еве, во куде се сликани? Ово е од Вруќово до каде живка у Карпо нагоре. Еве га Спирко и Зоки. Еве га тој другарство што го зборимо. Па има ги још, па Чедо и Чедо умре. Породно. Кавана, да. Не бе Кавана. Кавана овој, да. Да бе, да па и. Не знам и супруга негова. Не знам Силвана. Пошто се не ставише после. Он се еве га Дуле. Еве га Дуле. Дуле Томовиќ легенда. Томовиќ легенда. Томанова. И тој Чичо Минајста. Еве. Тај Дуле е вие цар, значи за домјана, за бедиња. Ти скочи како фигура, права авторитет, ја се од човека. И понашање има е, бе. Да, да. И стил има е. Све, нема. Комплет човек. Не ми одговори на прашање дали треба војска да се уведе. Обавезно. И Обавезно, тој не не да мора. биде 2 месеца, 3 месеца. Не, бе, без години дана тој не бива, бе. Не, бе, брате, ти 3 месеца имаш обук. Така е. Значи, Па негде има и 5 месеца, зависи све до кои категории си. Иначе, што ќе правиме с 3 месеца? Па ја да ти кажа едно прилику с пивоварот, отидемо, викаме, идемо таму каде е Петровец. Нешто, имаше нешто на работа. Жалостна работа, като види оние паштетке, бре. Леп бајат, донели и вечеру. Те паштетци. Па тоа нема на зуб да ставиш, тој ли војска, бре. Ело се Козева и по 30 години стари, ама имало е вакцини и тоа е тоа. Не бе војска, така си беше Еве војска. Грго Чујани Кристал, кои се собирале сви Тој друштва. ја каде иде од војско. Еве, Да. кој се дека на слика? Томе Нешковски, па ја, Дуле Карамбол, автолакер и Трајче Пуцка. У Кристал увек било пуно, викам, Фул. музика, забава. И Кристал и Куба, све исто било тоа. У Корзо пред базар, туи смо се ми собирале. Викам ти, Мими Пуљко, абе ми беамо 2-13 другара, ми од две друштва после направиме едно друштво. Плюс Соколанска мала. Башка бева тие. Рако, Еро, кој имаше још од тамо? Стана. Такој да... Абе, не знам некако, град живеше. Цеце. Па и цеце бе све, викам ти, едно друштво, друго друштво, Карапмала, вамо, тамо на крај, ми се собереме заедно. И после играњке, после све, кога ќе се заврши, ми сме у парку Соколано. Пошто тамо не е мога свак да иде. У Соколану парк се играло све. Свеж, цел ноќ ќе остане тамо. И оне како се вика
Не карте, и карте И фитили, карте бе и све. и оној домино се играло и све. Све се играло. Ми сме били млади да се не види, не сме били... Од Сабајле ќе појдем од Домјана, овој у Бедиње, у базен, немаше друг базен. Само тој, беше од вода се пунеше и сак, пошто ја покрај душка тамо. Ама тој тамо, ја веруј дека Насер имаше тамо, рипаше многу од скакалница, онај турчин. Иначе, брате, тамо е било грч, бре. Официрска плажа чувена. Па да, Бедиње. И тој упропастиш. Тоа е било убаво века средено. Абе, нема по-убаво. Абе, од вода се пунеше. Сваку, една пут неделјно га чистество или на 10 дена, тако е нешто, пошто фаќа каталог доле. Па колко изваде сме ми тамо ланчиња, прстени, знаеш, дека вода Да не лад. забравимо и покрај што спомна Кристал и Куба, тој бие хотел Куманово, Ловац. И Хоте Куманов Се е било функционираше. пуно. Па Ловац имаше скару за мерак. А Што знам, Паласки оно иста бабчики- скара од Кристал, таа е, ама некако тој ни беше поубаво. А Паласе бие за кебапчики, викав. Палас, да. Само многу рано затвара со Симерони и Палас у 9 сад затвара. Палас у 10, Симерони у 9. И таму си се најајде станои. Е, сега во кој? Еве ga па Нешковски, да ga покажемо. Нешковски уметникот. После се пребаци он на свирк. А тој биднат како отидемо на море едну годину, маце него беше роден, 3 години имаше. Ми само што се веримо со жено. И ајде ке идемо заедно, отидемо заедно. Куде слуша тамо, што слуша, и оти почна више и пак од Делусио, не знам ово, не знам оно. Кажи ми за Корзо, начин удворање на девојке кој бие тој време? Начин на девојке... Не удворање. Например, некој девојка ти се свиѓа, Абе, И што план знаме, како е бие? Како е било? Ми стоја сме пред базар, тој се шеташе. така е. Пошто од по експрес натаму бева тие стари беќари. Тако се крсти Корзо. Стари беќари, ми овамо помлади, да каже. Стар беќар вика, извини, над 26 години, вика, 27 више стар беќар. Вика. Стар беќар, готово. И они шетаве. Оно очигледно е тој, кога ќе почне да се врти некој тој. Да. У тег место, у тег круг. Ама, иди, знаесме се многу. Овој со овога, она каже негде там некој модет, овој ти пренесе и фактички идеш на сигурно. Да, да. Не. Така и да, јас со жена ми случајно се упознавам и у Куманово. Она студираше со Скате на грнета адвоката сестра. Добро. И она први пат у Куманово дојде тага. А она појде со 100 метровата тапотера. Ова еден вечер, ај друг вечер. Што е бе работа? Такси служби ли ки изиграм ја бе? И ај терети си работа тамо. А оно не било такој. Абе, ајде вика ки идемо карти, ки идемо после тамо, ти идемо до Кристал, па кој да njega дома идемо карти, оно толку док почнеш и више не се Жената разделимо. Кумановка ли? Скопљанка е. Скопјан. Еве убава слика и овај Грго. А, тој пред војско ја. Кој се 73. вдека? Да, пред војско, тој мајка ми, стринка ми, ете тој Ѓоко механичар што ти кажи, и негов син постар. Да. Ѓоко механичар. Па би Ѓоко Некој кажи, начин твој идол е бие. идол, абе, и он многу ме сакае мене. Викам ти, он, Ајде, овие слики да ги изанализираме. тој, па тој смо ја, Томе Нешковски, Пуцка, ми смо најнеразделни биле, тројца. Само викам ти, тој малку млад ми отиде и... Што да правиш? Судбина, Еве. ја и Томе, и тој е исто. Нешко. Куди е сликано, тој не може да се сети. Абе, тој каде njega дома има смо собу, татко му дадени собу да не скитамо горе-доле, карти игра смо тамо. Еве, ово е на спомен. Ово е на споменик, овој су сви 3 сестри. Ниједан нема Куманово. Сви се изодадева, а иначе су сестри од тетко на Томета, Тапатера. Свили су Македонија родени или ван Македонија? Ја мислам дека една е у Црногору, една е у Сомбор. Само, так смо, не смо ми гледале тој сестра, тоа е исто закон било, твоја сестра и моја сестра.
Ова е некоја романтична слика, да кажем, некоја седенка. Тој се ми кумови мои. Туе се видиш татко ми, мајка ми, татко на Снашку и овој од Прилепе Љупчо, овој се ми кумови биле. Куми од Кумановци биле? Не, она е Кумановка, ама он е од Прилеп. Иначе они се студирале Академију на музику у Љубљану и тако се и нашле тамо покрај школу. Еве, ова слика исто. Тој е татко ми и мајка ми, на Живков Карпу. Чувена Живкова Карпа. Да, па так мода е било тој. Да. Да се пати фотографии. Да, да. Сега, твој живот највише е пројден у Југтурис. Кој година доваѓаш да работи у Југтурис? 70 и... Ја 26 април доваѓам од војско. 70 кој година? 75-ту, 74-ту јануари иду, ја од билјарду ме Душко фати за руку, горе, ајде, кидеш војник, вика. Како бе војник иду? Војник, вика, кидеш у Белцрква, шофер. И тако се качиме горе. И отиде ја, 16 јануар отиде. Добро. А дојде 26 април, уствари 23, пошто имаме порано 3 дена. Дојде 15 август почна да работи. У Југтурис 75. 75. Кој така бие директор? Дали бие Реган? Дејко. А, Дејко. Дејко ме примаја мене. Како ти изгледаш Југтурис така кога си почнаа да работиш? Да ти кажу право, така сам почнаа да работи, Југтурис бија, да кажу, осредња фирма, не имаа некои посебни возила, ФАПови, тие 22, меѓутиме функционираја. Југтурис имае пословницу Ниш, имае у Београд, Загреб и Бар. Значи, тој не е мала работа. Меѓутим, што се деси, тој почна некако... 75-то си дошел у Југтурис, на кој си позиции почна да работиш? Шофер одма. На кој автобус, камион или... На камион. И куде се биле релации? Прва тура мене ми бидна со еднога Бранка Бречуга, вика смо ми, с приколицу камен од Кратово за јајци. Брате, тој ни се држи, ни се вози. Амо добро, са кон искуство. Абе, за тој имало так шофери. И јас една там, негде имаше како автопут, едно 20 километра, да види он сега колку правац ке држи. Ја немам појма, бре. Појма немам. Ја ни у војско камион не вози. Кампањолу. И ништо седну и ја, брате, мили, оно е само шет. Он века чека, смири, тако е овако. Омо многу ми даде вој он. Стигнамо преко ноќу 2 у Јајце и стовари, таму нон-стоп 24/7, на кој Ливница. Топи тој и камен, железо. Вратимо се до Лесковац, петак. Савале до субота да истоварямо мрз. И му вика Бранко, мајсторе, и поштовање е било. Мајстор Бранко, ја овој брате не може да работи. И он се гледа да ме психички утепа мене. Вика, знаеш што, а ти да се спакуеш, вика, еве га еден има тој скопљанац, вика, ќе си иде празен истоварен, дома, вика, ја савали ке истовару и ке дотерам камион. Ја од ВЧК, ке фату корзо, ке фату све. Да. Доваѓам ја и ми вика, му запамти едно работа. Ај земи едно плато, вика, после ке зборимо. Брате, ка земаја куп паре, бе. Куп паре. За 15 дена. Плате се биле големи. Големи бе, дневници много, бе, све имаше. И ја други. Толку сам ише ја с... И некој се беше разболеја, 15 пап, товарен за Београд. Можеш ли сам да идеш? Може, викам. И ја като ти да на Теразија с камион. Па нема појма. Било ли ти е страх? Не, бе, ја зема сам. Зема, куде да се исклучи лево, десно, прво, друго, ај на друго. Право Теразија. Иде ти го милиција да иде. Дали си нормален, бре, и кај да идеш, бе. Брате, ја да сам нормален, прво нема да радим ово. А друго, викам, тој по-ненормален, што ме проти, ја 3 сата, бре, немам у фирму, викам. Да, да. И они ме справедеа, после ја му не ги оставија, после идемо, пимо по едно салату, ракiju, останаа до рат с тога еднога пријател. До 91. До 91.
Значи, ти од 75-то све бија на Све камион. на камион. После почнамо Ирак, Иран. Па имаме туку да ги носимо се. Да, али многу интересантно да ни кажеш тој идење по Ирак, Иран, големи температуре, мука е било стварно. Никој ништо не осетие. Ја да ти кажам. Ево да покажемо камион. Да, така, остане дефека, товариш камионов камион и носи назад. До каде се возија? До Техеран, до Багдад? Ирак не е многу голем и сам га прошија до Кадиту горе. Од Багдад на Кадиту е до сириску границу, а од Багдад, меѓутоа Иран е голем. Иран има до Техеран 1100 км од границу и до Есфахан има негде 1000 и нешто километра. Ја до таму имам идено. Али да ти кажу право да не су били бугари кои знае како би тиш. Техеран е бил у тој време 5-16 милиона. Они сега 90 милиона колеги. Ево некои колега од Југ Туризм, да ги кажеш кои се овдека, с кои си делија и добро и лошо. Па сви сме делиле добро тамо, не е мало лошо. Пацо, овој прво Христе. Ја не сам, од Табана, кажи га бе горе, каде Пукарско нагоре. Тромеѓу. Тромеѓу. Ово е Раде Јако, па Пацо, па Круме. Ево е Благе на онога Димета фудбалера, брат, роѓен е овој. Добро. И ја овој. А овој е негде упаднаја, овој, не га знам тоа. Ама овој е у Техеран сликано, кој е тога Арапина тамо, имаше он продавницу и туј се собире смо. Ево дека имаш некој слика, овој војде од Југ Туризм. Тоа е викенд, нели видиш, Асталче, тедвега нешто на дан пуздја што беше. А, значи не е во Југ Туризм, добро. О, Југ Турист, да. Добро. Ама овој негде на викенд смо. Да викенд. Да, патуване е таму. Празник. И овој изгледа. Да, па иста е тај. Иста слика. Дечо ти бие директор кој година? Како? Дечо бие прв директор до кој година? Од 75 до 80 беше Деко. Деко е бие како човек изванреден човек. Феноменален човек. Дека га можда још ке останеше, пошто и Столе не дојде случајно. Столе Реган. Реган. Njega подказно га пратише Југ Туризм. Пошто више Југ Туризм отпад горе. Од 100 камаза само гледаш железо. Значи Реган е дошол 80 година. 80 дојде Реган. Реган е дошол 80, Деко Кој ти ја... бие постол директор, Реган или Дечо? Деко беше Попитом човек. попитав човек, по-мек. Ама и овој ке те наседнеше. Тамо е опасна работа у транспорт. Пошто Деко најде што го снајде, доваѓа Столе и еден јесен дојде он. Бржа еден мантил, иде шета покруг тамо, шоф овој механичар тражи плату, кај ќе качиш плату, нешто не улегнај во фирму.
Ја му викам, директоре, да правиме ајте еден муабет, викам, овој, како мене не ми се допада, викам, твое шетање по круг и по радионицу. Знаеш наш народ какав е, бе. Ај вика, ќе иде во канцеларија, ќе пиеме по едно раки, ќе правиме овој. Отидемо таму. Ти, викам, за тоа имаш технички директор, али прво, викам, овдека ти треба тебе добар финансов директор, комерцијални директор и директор правник. Ти тие три човека, кога ги затвориш, оваа фирма за година дана, ја ти гарантирам, ќе биде, има падови, да, ама и брзо расне тој. И он, а друго викам, директори бре имаш ти, ќе си правиш екипа, стручни колегиум, со снима ќе се расправиш ти, што имаш ти с радника да идеш? Маце за 10 години, 100 шлепера, нови камиони, и приколице, и оној се отиде отпад, пола од бекарски клуб изеде паре, пошто ми од тој сме живеле. Пола се продаде тој отпад, и стварно беда. Правише за браварско оделење, станга зема после доле, ја мислам дека тој грешко направи. Ама он рачунаше некој фабрику да прави за там Марибор, не успеа тоа некако. Плати били су големи, покрај дневнице, плати су били редовни су били. Абе, редовни да, ама не сме ми имале големи плати. И при да не си видиш како е платено, се на минималас. Да. Тој направија грешко. И тоа е некоја школа. Пошто тој Милошевски кога дојде, тој комерцијал го има мал нокат, он е бие директор на Транско Битола, па на Траншпет Беорад, па Цетру, позната личност. Поодма ми кранаваме со тие камази, бе, за Ирак доле, прво за Ирак пашама, после за Ирак. И он викаше, мене ми е битно ви да отидете до таму. Таму штом ќе отидете, како ви дај Господ назад. Пошто да истовари он тој да земе паре, а ми нам кад ќе дојдеме и колку време. А условно инвентори си имало и кондуктери, имало и сви. 60 автобуса имаше. Све имало. Имало автобусчија, ама тој стварно автобусчија, бе, господе. Пебега Цветање и оште жив, има сигурно преку 80 години. Хомо, брате, Парадич, па Красе Пујко. Да. Тоа се биле И кондуктори пуно познати. и кондуктори. Овие, викам ти, групе што се возиле, што тоа е петан тој ќе било, бе. Миче покојни бие кондуктор. Мише, да. И нашите одела, брате, униформе. Да, не. се е било стварно дотерано, али еве да покажеме овој слику, па ќе го продолжиме. Тоа е ми еден другар од Скопје. С нега живееше ден денес. Но умре. Умре, бе, викам ти, покојен е и он тако е напрасно. Уопште не возеше у киселу воду. Сега, мора да те прашам, јас сум слушаја да овие шофери од Југтури с многу доходовштини. Па може да кажем многу драматични моменти кога се ишло Ирак, многу заврзламе, што вика во Кумановци. Па заврзламе свugde има. Некад бие ли си многу оплашен кога си ише на тие релации, а да се десило некоја потенцијална опасност? Не. Не, и на никога не му се десило. Деси му се на едnog утекеран, беа му ги украле документи и мора да седи тамо 30 дена за да му даде некој потврда там да се врати. А пошто остане сам, а пошто ситуација е таква каква што беше тамо, и малку ga фаќаше страх. Иначе шта, какви доходовщини? Тамо имало бугарски камиони утекеран,
преко 1000, што су возиле локал тамо. Ми там се паркирасмо. Па после не наподише бугари. Па ми бугарин дете од мајко ќе украде, они поштале там да рчкав. И кој тога рапина се пребацимо. У Багдад на Фалуџу се паркирасмо. Камиони, цела Европа беше доле. Ми што доколе, а тој што прави филмови, тој не веруи многу. Еве, ја имам преку 50 тури. А возили сте, например, на Запад, Немачка, Италија, Француска, и туристише ли е с камиони? Како не ише, бе? Слава е идено доке бие Дејко. Ми тој, и ој за Ирак што ти збори, за Советски Савез, и тој кренуемо ми после 80 година. Како доваѓа Реган. Иште сте у Москва и свугде. Како нема свугде. За Советски Савез. Еве, да го спомнимо тој детај, дека у спорт Југ Турист се помагае, формира се одбокарски клуб Југ Турист, кој, еве, дел од играчи Виде Смијковиќ, Роквиќ, Бране Маче, тие колку придонесева Киро, толку. и они играва у тој другу лигу, имава добри резултати, али тој е тај епизод Друга македонска. Друга македонска, тај епизод. Не могаме да улегнеме у другу лигу. Лешок не бутнаше. Сакам да кажа, таа епизода кратко траја, неколку години или колку. 5 години. А ја ќе ти кажу и зашто. Таа екипа се формира, односно, таа одвека почна од тие раднички игри. Значи, дали беше 77, 78, така тој време. Добро. И Табак Славе, пошто они су играле у тој пожарно, ако се сеќаш позади имаше тој место Нино тамо на пожарно. И играса тамо. И у тој време имаше транспортијаде. Значи, тие раднички игри, еве, Чик, например, идеше по фудбал поише тамо. И овој у Македонија се... И Табак ми вика на мене, абе вика да направиме едно... А тамо куде кафанат Цеско Лав, што е скроз тамо на крај, абе да направиме, вика, едно играиште, да пробамо, вика... Кој ќе игра, бе, Славе, вика? Абе, ке се најде, Цана беше томе тамо. Тоа е Цана, да. Да, па и он е по спорт цел живот. Да, да. Ама на нас не се туи јавива, ја мислам дека и Чело Черчил. Вика, бе, ја ќе помагам, што ќе помагаш, бе, ми не играмо рукомет. Тако е да, бе, град живеше за спорт. А, извини, Југ Туристи утакмици ги играе све у сала Вукарајич. У Вукараđić, да. Може некој ги играе у спортску салу? После, кад почна да се распада тој више. И ајде раднички игри, а у ЗИК, бе, дали ги зема тие две слике, Томо и Драган, туе, намерно ги зема? Нема ги овдека. Нема ли ги? Не бе, мора да се тива. Не, предемо ги сите, нема. Може да сам ги забравија. Драган и Томо. Тие су у ЗИК работеса. Од Приштину, меѓутоа како ветерани техничари работеса. Ани одбекари, што да ти кажу, играле за Приштину, тренирале деца. И сак ми, по некој случајност, Југ Турист победи. Тој Цршчик, с ЗИК. Они бева најсигурни дека ЗИК ќе биде првак, пошто викам ти, надаса се новија двојца. Ама и ми не беме многу изгубени. И ми тренирасмо. Туе на плац, на Југ Турист, на асфалт. И ми како да биде, што да биде, победимо некако. И сак треба да идемо на Републичко, у Отешево. Ама ми сак направиме екипото и од тие двојца, па ми двојца, па овие тројца, и направиме солидно екипо и ми земемо златно медаљи тамо. И во Благајник, и он играше исто. Не беше толку тром тага јоште. И ми отешо познаване. И тој ни даде некако волју, елан, и мига, а Милет Заневски, технички директор, е бија саветник судија. Он е завршија факултетот Љубљано и таму е играе одбојку, таму е полагајат и знаеш, нормално му на njega тој у крву легнало и тако се формира. Само Миле си беше многу мек, остави се на Роквиќа. Мулиќ беше комплетен играч, после дојде од Врања двојца, дечки од Играше и Пауновиќ, овој Мишо, му беше као најмлад техничар. Мишо Пауновиќ, да, али... Да, Мишо Пауновиќ, али Томо беше перфектен, главен техничар беше, а овој Драган беше смечар јак. А Мулиќ е бие комплет играч. Да. Тој капетан беше. Капетан.
Знаеш ga сигурно. Овој син што имаше кафиќ, да. Да, татко му, тоа е, брате, било што. Од сви најнајевија. Прво што се повлече се он, пошто дојдева до несогласици. Не се гласи. Све што беше боље, се оставljаше на страну. После се оделише, као Куманово, као и тој за тој. Па Бране играе, бе, до дете е почнае. Бране мача, да. Бране мача, ти можеш најбој ги да објасни. Како завршива, не знам. Да покажем овој слик, ово е веројатно од Бекарисови. Ово е Киро, ја, Боби и Мусо. Добро, не се овој. Не се од Бекарите. Нема бе од Боби. Овај слика ми остана само. Па имаше и новине и скачеше штампата. Да, тога пишуеше... По наш весник, свак број, по едну страну. Не знам дали ка се селиви од кој татка ми, дали куде. Нема ми ги слike, пуно нема. И ово што најде... Грго, оваа слика ми упадна. Ово некој забавале. Ово е на мој веридбо. Татко ми и чиче ми тај механичар. Ово ми е кума тој. Од Јукторис каде еш у пензију, кој година? Види, Масе, ја не знам колку е исправно тој да се дискутира, ма да се тие проблеми тамо, да си се штрајк тамо. И Јуктори сега ми сами радници пропустимо. Немој да те лъже некој, ова кој било или она кој било. Јас сам бија на одмор у Охрид. Мене ме пронаваѓав тамо, вика у Јуктори штрајк. А тој се устале во време. Ти еден човек, да ти за 10 година направи после Интер Европу у Копар, ми сме биле број 2 Југославија. Можда трети или четврти у Европа. По 100 тури сме имале ми месечно Ирак Иран. Можда поемиш колко е тој. И таква екипа, како екипа можда де, може ке треба и да се промени нешто. Меѓутим, тој прв. И прави ни штрајк. Тамо ја почуди се само тој Жике Марковски, тој беше човек многу стабилен. Самоќајни инженер, и он беше затеретен, скоро главен. И како го направи тој штрајк, направи, јас се враќам. Што е работа? Они се собрале дружина тамо. Не дае плату, а поше на одмор. А уствари лъжае, не ише на одмор. А он остане дефект с голфа у Солун и се врат. Да среди авто и сака у турско столе. Меѓутоа, деса зашто не го е пуштила плату, тој никој не знае. А умеѓу време доваѓа 2 голфа. Не ја да продава, него донаса. Не дае плату, било ово и било оно, и некој да лавера. Враќам се од туда и разрешени они. Штрajkački odbor, sve prošlo to je. I sagradnički savjet treba da minuje. I mi se sobiramo tamo u toj stan dole u menzu i ja mu vikam na Cetka Gluca. Vikam, Cetko, ti si kako zamjenik tu je na predsedatelja. Ako vi je neko predložio, dobro, vikam, ako ne ti bili spreman, direktor da ostane, ovo je drugo, nek se razreši, pa neka pravi ekipu. To nije strašno ništa. Иначе, ако го изгубимо, njega mi се изгубимо. Jer svi tije firme što su poslovale, na ime njega su poslovale. I niko ne predlaga ništa. Da se potvrdi. I stanuje, Cetko predlagao. Čukanje ruke, aplauz, znaš što je bilo? Zato što direktor treba da ostane. A ovije drugi da bide razrešeni i da si pravi ekip. On go napravi grešku u toj što kaža ili svi ke ostanemo ili ja ke si. Pokaja se posle. Posle 2-3 meseca se pokaja. Međutim, da ne ve zamaram. Ti ideš u penziju kad? Pa ja otide u penziju na 60 godine. Pred 12 godina. Posle dojdem u stečaj. Branko, u stvari, dojde u propustito i sve. Karijeru go završi na Jukturist, Zinko ti profitira najviše. Nas nije jasno sve kako je to. Tamo svak da ne vikamo ovaj kriv ili onaj kriv. Svak nek se najde kude što je. Dojde stečaj, dok smo imali, a mi u stvari ima smo još godinu dana grace period za tije 30 skane i za tije 30 plikovice
Значи, после години од денес смо требале да почнеме да ги плаќаме. Пошто 3 години е грес период, а не едно. Меѓутоа ни лажава тоа. Тоа е тужна прича за Ив турист. Тужна Али прича тоа е за стрес жалост. и жалосно и што пропадна. Викам ти, тој само на тога еднога може да му захвалимо. Иначе 1070 радника смо биле, кадари и мало, нема што не е имало. Сега си Грго пензионер, како ти проваја пензионерски денови? Па пензионерски денови, Со внуци. со унуци помалку. Па и унуци ми бегааве. Едино една сина ми што сваки ден буби бака. Оние ми отидева за чешко на ќерку. Ај док бева до Охрид, запариш авто, отидеш. Сак па таму отидеш. Па овој голем сак дојде. Па одма си ga влече Охрид, бе. Седе 2 дана. Тамо другарчиња, тамо школа учило, тамо израснало, што ја не му се меѓуто. Дојде Чичо му земага со школа. Бе, ја ги те одвезеш. Поздрав до твоја фамилија, до унуци. Фала ти што беше гост во емисија за Куманово и посакувам ти здравје и да се видиме па. И на вас што ми поканисте. Ново што има да се каже. Викат и мене за тој јук тури секад погледну само да ти докажу горе тој бутнено све живо, коцка ископано. Брате, туј сам почнаја и чирак и шофер и све мене ми е многу трагична тај. Многу има такви жални причи, али тоа е тема за другу прилику. За другу прилику, ако ти треба да се продолжи тој, викај ме слободно, ја ќе ти открију многу и работа и како е пропаднаја јук турист. Postoji mesto gde se tradicija čuva, a budućnost stvara pred našim očima. Mesto koje ide u korak sa vremenom, dok priroda ostaje netaknuta, pružajući mir i avanturu. Ovde svako može naći svoj kutak, u urbanom ritmu svakodnevice ili netaknutoj prirodi. Mesto susreta generacija, gde se stare uspomene obnavljaju, a nove stvaraju. Dobrodošli na Zlatibor. Tradicija u srcu, budućnost u svakom koraku. Фала ти, Грго. Нема, на што? Толку за данаска, ово беше емисија за Куманово, посакувам се најбоље.